Кратовскиот Прволигаш Силекс денески започна подготовките за новата сезона од првата македонска фудбалска лига. Шефот на стручниот штаб на Силекс Александар Васовски вели дека за време на подготовките ќе останат во Кратово, но не е исклучена можноста и за заминување во Охрид. Првиот контролен натпревар ќе биде против второлигашот Кожув од Гевгелија. Телоп изјава: 99% за време на подготовките ќе останеме во Кратово. Можно е додеме до Охрид. Секи зависи од временските услови. Комплетираме играчки кадар. Пријателски надпревари ги договараме. Стартот ќе ни биде со Кожув, а за понатома ќе ги добиеме имињата наскоро, штом ги договориме, рече Васовски. Силекс досега се засели со повратникот Дарко Додев, како и со Илја Донов од Штипска Бргалница, за што веќе објави телевизија Емнет. Минатата сезона Силекс заврши на петото место на табелата во првата македонска фудбалска лига со 42 бодови на своето конто.